Мојата програма за подобро Неготино се базира на 10 основни столба и воедно се топ проекти. Првиот столб е Неготино зелен град, изградба на голем парк кај спортска сала Младост. Конечното решавање на проблем со водоснабдувањето во Неготино е вториот столб. Индустриската развојна зона во село Црвени Брегови е како трет столб во програмата. Изработка на целосна техничка документација за секундарна и терцијарна гасификација на општина Неготино, целосна реконструкција на игралиштето зад спортскиот центар Младост, покривањето на градскиот пазар е шестиот столб од нашата програма. Фекална канализациона мрежа во село Црвени Брегови и село Дуброво, реконструкција на стариот и дотраен плоштад, комплетното инфраструктурно уредување на урбана заедница 8 е целта на деветиот столб. Како последен или десети од овие топ проекти е изградба на кружен тек во центарот на градот и кружен тек на влезот на Неготино од страна на Кавадарци, со што ќе се намали градскиот метеж. Нудам над 180 проекти, остварливи и важни, како и заедно со советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе ги реализираме еден по еден се до крај. Првиот и најважен е проект Оброк за секое дете од прво до пето одделение. Второ е трговски центар Кавадарци Мол, изградба на спа центар со затворен базен. Пети проект е изградба на обиколница, која Кавадарци ќе му овозможи да се намали целосно протокот на тешки возила низ градското подрачје. Нам ни треба нова иднина. Патот на криминалот и корупцијата кој што го нуди оваа влада, да го заборавиме. Патот на просперитетот, проектите, победите и промените. Тоа е патот кој што ние ќе го одиме. Сето ова го има во програмите на идните градоначалници. Повеќе од 14.835 проекти од различни области, од различни сфери, за различни потреби на граѓаните. Таму ќе најдете реконструирани 2000 нови улици, ќе најдете 100 градинки, 150 училишта, 150 нови паркови, инвестиции во животната средина и градба на нови 60-тина објекти на културата и реновирање на истите. 90 спортски сали за младите, гасификација и уште многу, многу други проекти кои што ние ги нудиме во програмите кои што ги гарантираме. За сето ова треба заедно да се избориме, да создадеме нова иднина, заедничка иднина. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.